Добар ден. Денес е 16 април, а плати за здравствените работници се уште нема. Нашите предупредувања и стравувања за состојбите во здравствениот сектор се потврдуваат секој ден. Само погледнете што се случува во аптеките. Лекови за граѓаните за голем број болести нема. Во Македонија буквално важи веќе правилото нема ни за лек. Господа од владата, лажете дека буџетот за лекови оваа година е ист како лани. Квотите за 2009 за лекови за аптеките биле 2 милиарди денари, а за 2010 се 1,5 милиарди денари. Не ги спомнувајте скапите лекови, надвор од оваа квота тие се само 30 милиони денари. Според акциониот план на Министерството за здравство, до вчера требаше да се усогласи колективниот договор и да се намалат платите за здравствените работници за околу 200 милиони денари. Наместо акционен, овој план за душманско земање пари од здравството требало да го именувате како хорор план, бидејќи според жанрот таму и припаѓа. Почитувани доктори, медицински сестри, членови на административниот и помошен персонал во здравствените установи, вие не го заслужувате овој третман од владата. Кога конечно ќе ги добиете платите при крајот на месецот, немојте да се изненадите кога ќе видите дека на вашите трансакциони сметки легнале помалку пари од колку минатиот месец. Иако Министерството за здравство законски не смее самоиницијативно да ги намали вашите плати, тие го сторија токму тоа. Ја намалија основицата од 13.200 на 12.860 денари, изгора на тоа ви ги укинаа парите за превоз. Ете што не ви кажува министерот за здравство Османи. Министре Османи, еднаш во вашата министерска кариера кажете нешто конкретно. Нешто што нема да биде ветување на брде и планини или препишување на вашите неуспеси на нечие туѓе конто. Велите дека банкротот на Фондот за здравство ќе го решавате на сметка на граѓаните со ограничување на нивното право на избор на здравствена институција во која ќе се лекуваат. Од друга страна се полни јавното здравство со партиски војници, на кои не им е јасно што треба да работат, ама го празнат без потреба здравствениот буџет. За нив имате пари. А клиниката за трансфузиологија нема пари за фактори за коагулација на крвта, со што многу чувствителна популација ја доведувате во животна опасност. Господине Груевски, ослободете го здравствениот систем од партиските паразити, кои ја цицаат крвта и на здравствените работници и на македонските граѓани. Не може да нема пари за неопходни лекови на граѓаните, за плати на здравствените работници, да се намалуваат капитациите на матичните лекари и гинеколозите. Не може да нема пари за народот, а од друга страна да гледаме дека има пари и понатаму да се здомуваат партиските бадијалджи и лепачи на плакати во здравствените институции во Македонија, или да се настојува со реализација на фараонскиот проект Скопје 2014, тежок фасцинантни 200 милиони евра.